последните 10, 20, 30 години значително имаме покачување на тие зимски температури, така да веќе гледате, температурите се движат некаде околу 10, 12, 15 степени. Снегот делумно се топи од планините, имаме уште значителна количина на врнежи и сето тоа придонесува до ова што рековме, но, пак ќе кажам, антропогениот фактор, непревземањето на соодветни мерки, непрочистувањето на речните корита. Значи, мора да се води сметка, она што ни следи во наредните 5, 10 години, мора да имаме убаво дренирани речни корита, прочистени, без запушувања, без нафрлање на шут. Ние многу често имавме, дури во последните десетина години, состојби и она поплавата што беше во Скопско, ни на Маркова река пред неколку месеци и така натаму, главна причина, огромна количина на шут со кој што е заполнето речното корито,